Почитувани, во ек на глобална криза, во периодот од 2019 до 2021 година, СДС наместо да ги снабдува стоковите резерви, Заев, Филипче и Николовски ги празнеле и препродавале. 2000 тони јачмени пченица во државна вредност од 800.000 евра биле отпишани од залихите по насока на истото трио, додека на граѓаните им велеа сѐ е под контрола. За да не се примети кусокот од 2000 тони јачмени пченица, тие веднаш потоа прават два тендери со една соседна држава за 20.000 тони пченица и јачмен за да ги пополнат дупките во залихите. Со овие два тендери, Заев, Филипче и Николовски сметале дека ќе се покријат недостатоците во стоковите резерви, а јавноста истото ќе го заборави. 800.000 евра пари на граѓаните завршиле во џебовите на Заев, Филипче и Николовски, а 2000 тони јачмени пченица на црн пазар во друга држава. И наместо оградување и дистанцирање, СДС и натаму си ги штити своите криминалци. Затоа СДС ќе пропаѓа, гласачите ќе се намалуваат, а членовите ќе им заминуваат. Ви благодарам.